Бугарија е на последно место по просечен годишен приход по човек во Европската Унија, а Унгарија е на едно место над таа држава, јавија бугарските медиуми повикувајќи се на податоци од Евростат. Бугарија е на дното на рангирањето. За 12 месеци работникот во таа држава добива во просек по 10.300 евра. Просечниот годишен приход по лице во Европската Унија е околу 33.000 евра.